Добре дојдовте во Менување зборови, динамична и интерактивна игра која помага да се градат врски, да се подобри фокусот и да се поттикне комуникацијата. Ајде да видиме како се игра оваа активност. Започнете со тоа што сите ќе се движат непречено низ просторијата без да допрат некого. Додека се движите, воспоставете контакт со очите со другите. Кога двајца учесници ќе воспостават контакт со очите, тие застануваат, се ракуваат и гласно ги кажуваат своите имиња. Откако ќе се претстават, ќе си ги позајмат имињата. На пример, ако Сашка го запознае Петар, таа сега ќе се претставува како Петар, а тој како Сашка. Продолжете да се движите низ просторијата, да се ракувате и да ги пренесувате вашите нови имиња на другите. Играта станува забавен, брз синџир на размена на имиња, при што секој добива нови идентитети. Играта продолжува сѐ додека секој учесник не го добие своето вистинско име. Откако ќе го добиете своето вистинско име, напуштете ја областа на играта тивко и без пречки. По играта, одвојте момент да размислите за вашето искуство. Размислете за следниве прашања: што беше потребно за успешно да се вклучите во активноста? Како се менуваше динамиката на групата во текот на играта? Како се чувствувавте кога не успеавте веднаш да ја завршите играта? Дали би сакале да продолжите да се обидувате додека сите не го добијат своето вистинско име? Подготвени сте за игра. Соберете ја вашата група и започнете своја верзија. Менување зборови е одличен начин за зајакнување на врските во групата, поттикнување подлабока поврзаност и развој на самосвеста.